И немој да ги ставаш своите пари на берзата уште првиот ден. Берзата е сурова машина и ќе ти ги земе во истата секунда ако влезеш неподготвен. Добро дојдовте во епизода број 15. Денес зборуваме за најдобрата безбедна зона на светот, а тоа е моќта на демосметките. Многу луѓе на Балканот мислат дека за да почнеш со трейдинг ти требаат илјадници евра почетен капитал, а тоа е апсолутна лага. Професионалните пилоти на патнички авиони не влегуваат веднаш во вистински авион со 300 патници. Тие прво поминуваат стотици часови во симулатор за летање, каде што грешките што ќе ги прават не ги чинат човечки животи. Истото важи и за тебе на берзата. Демосметката кај твојот брокер е твојот симулатор. Таа ти дава виртуелни лажни пари, но се движи идентично како да имаш реална сметка. И тоа се вика real time market data, односно податоци за берзата во живо. Можеш да вежбаш, да грешиш и да учиш во реално време со точно 0 евра ризик за својот џеб. Но тука 99% од почетниците паѓаат во најголемата психолошка замка. Тие отвараат демосметка, брокерот автоматски им дава 100.000 евра виртуелен капитал и тие почнуваат да се играат како на социјални мрежи или на некоја видеоигра. Да игруваат со огромни суми кои реално никогаш ги немале во рак. Кога ќе направат некој профит на среќа, на демо со тие нереални бројки, нивното его експлодира и мислат дека се генијалци. Плаќаат реални 200 или 500 евра, берзата ги удира од земја и губи се во првите 10 минути бидејќи реалниот страв ги блокира и не се навикнани на оваа сума. Ако ти си има случајно тоа, кликни лайк и subscribe. Во Prime Class ние ги учиме студентите на клиничка брутална дисциплина уште во симулатор. Ако твојот реален буџет со кој планираш некогаш да започнеш во живо е $200, тогаш на твојата демосметка рачно ќе наместиш да имаш исто така $200 и ниту $1 повеќе. Ќе тргуваш таа сметка со месеци со истото чувство како да се твоите последни реални пари за кири. Мораш да изградиш мускулна меморија и дисциплина додека ризикот е се уште нула. И запомни суровата математика. Ако не можеш да направиш профит со лажни $200, нема теорија да го направиш истото со вистински пари. Сега, кога имаш твојата безбедна зона и симулаторот е вклучен на твојот лаптоп, време е да дознаеш кога точно се пали мокниот мотор на берзата. Последната епизода зборуваме за New York Open во 15:30 часот, односно моментот кога се отвора њујоршката берза и зошто токму тогаш се случува вистинската магија и волуменот. Се гледаме таму.